Ale 200 pati mi vlezu u video. Pa brate, evo da se spremam, što da te pravim? Ama ja sam spremna, zašto je ti kod mene da se spremi? I zdravo youtuberi, sa vas je Tutoš Mojka, da i denes, znači, ke se povozime da vidite kakvi non-roper ima i sve to toa. Pošto... Znači... Има, леле, гледа овој првиот. Чекайте колите и ги респавно. Само малку да ги респавнеме колите. Че, мојата не се респавне. Ето така. Добро, значи, некој дома. Не знам кој. Еве, значи, али 57 читер. Вали не е читер. Добро. Идеме, нема врска. Значи... Одиме да ја вземе колата и ќе ја турнираме. Ке ја направиме фул колата, значи тоа ќе биде за денес. И да видите какви нон-рапери има, што не возат под десно. Видеќи многу мразам така. Не возат под десно и се се случуваат, зашо не возите под десно тока улица, шо ви пречи, зашо мора по лево. Не ги разбирам, добар, нема врска, кој го глави да обаре нека вози под десна, не знам шо ви пречи. Ако не десите по лева да возиме, не знам шо е проблемот. Барем да се има за гледање, али нема, кој сака ке може, али кој не ке не може. И, значи, да видиме шо како да респавнеме коли дури му близина, пошто има многу читер. Добро, значи, ми залагна од ОЦ каналот, од администраторите што го уклучува, т.е. Карлос Хајне што го уклучи. Поздрав до тука сите што се гледате, значи, на ОЦ каналот. Идеме, да ја тунираме колата, значи, година, да, ја тунираме колата. Ама за жал, ја мора чато да го избришам, пошто многу ми кочи. Е, овака. Добро. Идеме, значи, да ја... Сумишки, добро. Идеме, значи, да ја регистрирам... Ја па да ја регистрирам, да ја тунираме колата. И... Така, послен, ке ја продаеме. Ке види, значи, ја вземам без пари кола. Кеја тунираме негде до 2 милиона ке фати валја, бидејќи не прерачунав, сакав со вас да ја тунирам. Не сум вишел ни цени, нямам појма. Значи, ке фати негде до 2-3 милиона, а ке ја продаеме за 7 милиона или 6 милиона. Тоа ке го направиме, значи, у секој клип или ке ставам у клип кога сум ја продал колава. Неа врска, само да ја тунираме сега. Тоа се вика како голем бизнес, да. Можете слободно да ги тунирате колите и ги продавате по голема цена, пошто секој гледа на тунингот. Добре, нема врска. Стигам некоја што гледам. Нема врска, идем на тункар првин, значи пенджап, нема колава, светла. Уште повише следна страна, значи има гуми, мега, назад, хидролика и назад и нитро. Значи тие три компоненти се, значи тоа ќе биде... Ама како ни се бугираше колава сега, не можам да излезам. Идеме тун сетап, зачуј компоненти. Да зачуваме, треба првин гумите. Успешно ги зачувавте. Нитрото втор... Еј, чекай, значи, 700 хидролика, точно 2 милиона, како што кажа. Добро. А сега да истарам некако. Значи, ќе гледам да снимам клипови, бидејќи денес се спремаат моите, мислам, јас само не се спремам, бидејќи јас сум спремен секогаш. Ке одиме на одмор, така да...
ќе имам малку клипови, ќе снимам натака што се дешава, ќе ви снимам нешто малку real life да видите што се прави таму во Бугарија. Одам во Бугарија на одмор, да, и ќе ви снимам ја таму малку. Не знам кај точно ќе бидам, ќе ви кажам во видеото што ќе снимам по пат. Ако фатам таму добар интернет, значи таму го аплодирам видеото, ви го ставам на YouTube, па може и лайк да гледате цел ден на плажа како го пукам или базен, бидејќи кај шо ќе одим у хотелот има базен, така да. Ќе видиме, ќе размислиме се. Идеме само да ја препаркираме колава, бидејќи да видам дали е зачувано туно, тоа не ми се верува да не е зачувано, бидејќи компонентите беа успешно зачувани. Само колата тука вака се врти во... Леле, се извинувам значи за дрвата кои ги собрав, води нека, значи нека се стави нови. Идеме да го препаркираме да видиме. Добре, ја го паркирав на автомобил, значи тука е нитрото, тука се гумите и светлата тука се. Добро. И ајде. Значи тоа е тоа, би требало и тоа да е тоа, значи ако не ја продавам сега колава, тоа ќе биде тоа, бидејќи ајде да респавнеме колите, бидејќи тука има и многу кочи кај мене. Се овие коли да ги респавнам, добро, ги респавнав, тие што си беа коли си беа. Шесма. Е, почетно нека биде шесма. Добро. Значи... Да, ја ги ратаце колите. Пошто лагира многу. И нема врска тоа. Ајде, значи, да помогнеме малку на серверов. Колку играч има? 200. Значи, да помогнеме на серверов да не биде така, да го само колку да играме, значи, да рапаме малку, да си помагаме. Да не биде колку само, онака, барем да го напуниме, да, го, да се позебаваме, онака, поинтересно да биде. Исто така сакам да дам една идеја да се направи Б-зона доколку нема, бидејќи не сум проверил. Али ќе одиме да видиме дали има Б-зона, така да не знам. Идеме сега само да ги респавнеме сите коли, бидејќи има премногу тука админи неќе да стредат. Па ќе има админи неќе, ја ќе им помогнам. Ајде да гледате се чурат овие, ово се читери. Гнида да имам тоа. Ајде, ето се респавни ги овие. Мислам дека сите околу мене ми се респавна, така да се овие ги респавна. Само да го дизгаснам да не ми крашне мен. Ајде, сега тука се ќе се респавна. Добро. Значи тоа ќе биде тоа за денешното видео. Па доколку имате нешто, се гледам во наредно видео, пишете ми што да снимам. И доколку сакате да снимам со клиа модовите, ќе снимам на други сервери, дајте IP адреси од други сервери во коментари и значи ќе снимам на други сервери. Па тоа би било тоа, се гледам во наредно видео. И поздрав.